Тоа кои се причините поради кои е зголемен бројот на интервенции на спасувачките екипи на Водно и на Матка, како и за тоа на што треба да внимаваме и како да се подготвиме доколку решиме слободното време да го поминеме во планина, разговараме со Сузана Пауновска од Црвениот крст на Македонија. Најнапред добар ден и добро дојдовте во дневникот на Канал 5. Сузана, со убавото време се зголемува и бројот на луѓе што решаваат слободното време да го поминат во планините. Па ива, колку се чести интервенциите на спасувачките екипи и кои се најчесто причините поради кои доаѓа до потреба од нивна интервенција? Значи, Црвениот крст на град Скопје преку своите тимови за спасување на планини и на вода постојано е присутен во регионите на Матка и Водна во текот пред се на викендите, заради тоа што тогаш, како што рековте, фреквенцијата на луѓе кои што сакаат да го поминуваат слободното време на планина е поголем. И нашите извештаи од терен говорат за тоа дека во текот на една година имаме 85 интервенции кои што се посериозни, кои што завршуваат на клиничкиот центар во Скопје. Спасителите кои што ги има на број 20 се дежурни 24 часа во текот на викендот, значи продолжен викенд, петок, сабота и недела, заради тоа што сметаме дека навистина треба да им излеземе во пресрет на луѓето, за да се чувствуваат посигурно и побезбедно. Значи, оно што најчесто се случува е дека луѓето кои што го поминуваат своето слободно време таму се здобиваат со скршеници, потоа имаме доста пад од велосипеди, често пати се случува имаме убод од инсекти и секако тука се и оние, да кажеме, состојби на луѓе кои што се со хроничен висок крвен притисок, потоа имаме прединфарктна состојба. Сето тоа до сега навистина резултира со успешна, да кажеме, интервенција на спасителите и луѓето завршуваат до клиничкиот центар каде што понатаму се пружа медицинска заштита и до сега немаме интервенција која што не завршила успешно, зашто говорат сите оние, да кажам, позитивни пофални зборови од страна на луѓето кои што ги користат услугите на овие спасителни служби. Јас би сакала навистина да истакнам дека овие млади луѓе кои што се делат имовите се луѓе кои што се ентузијасти, се спасители на планина и добро ја владеат првата помош. Така, кој би бил ева вашиот апел до сите оние граѓани кои ќе решат слободното време да го поминат во планина? На што треба да се внимава, како да се подготват? Навистина, нашето слободно време кога го планираме треба да мислиме на тоа дали сме подготвени да одиме во една, да кажам, таква авантура. Кога се работи за некоја мала рекреација, секако дека тоа е во ред, луѓето и нашите спасители за таму може да излезат во пресрет. Меѓутоа, кога се работи за подолго време да се престојува на планина, мора да водиме сметка пред се во овој период кога имаме зголемени температури, значи кога имаме летни жештини, дека навистина и покрај тоа што се работи за планина, сепак мораме да бидеме подготвени. Мораме да водиме сметка за тоа дали ако користиме хронична терапија дека истата сме искористиле пред да тргнеме или е со нас, меѓутоа исто така може да зборуваме и за добра кондициона подготвеност. Кога се планира да се оди подолго време, да се престојува подолго време на врвот на Водно или да се користи онаа патека од Водно кон Матка, навистина мислам дека кондицијата треба да биде доста важен фактор, дали треба да го направиме тоа. Не секогаш сите тие наши да кажам излети и завршува така како што ние сакаме. И исто така мислам дека многу треба да се води сметка за тоа што значи пред се да го знаат телефонот, да бидат подготвени, да ги имаат сите тие информации од службите кои што се присутни на Водна Матка, за да можеме веднаш да реагираме како би биле секако безбедни и ние би го направиле тоа за што сме повикани. Така, еве, доколку се најдат во ситуација да им е потребна помош од спасувачките екипи, како можат да го сторат тоа, да најдат помош, кои се телефонски? Така, телефонските броеви ги има на секој чекор на Водна, а исто така и на Матка, значи имаме таму спасителни станици. Нашите спасители се таму, опремени се комплетно со сеа она опрема која што е потребна. И уште еден апел да, значи, до сите рекреативци дека треба да ги следат сите оние патокази и патеки кои што се на некој начин обележани и пред кога ќе пристигнат на Водно или на Матка, секако да се посоветуваат со сите оние таму кои што се почесто, кој е бројот на Црвениот крст, кои се мобилните телефони кои што ги користат спасителите, за да можат да се чувствуваат побезбедно и да уживаат во она што значи рекреација. Сузана, аз ви благодарам многу што бевте дел од овој дневник на Канал 5. Сузана Пауновска од Црвениот крст, ете, слушнавме корисни информации за тоа како да се подготвиме доколку решиме слободното време да го поминеме во планина. Ова се совети што верувам дека ќе им користат на гледачите, посебно нели сега кога времето е убаво и се поголем број на луѓе решаваат да ги поминат викендите токму нели на падините на Водно или на Матка. Ете, тоа би било се во однос на оваа тема.